Почитувана колешке Шахпаска, апсолутно нема одбрана кога се потпишува анекс на договор од 180 милиони евра без тендер. Тоа го направи ваша влада, а Њушев и Сугаревски го преговараа тоа. Е сега, Шахпаска, вие велите патот Кичево-Охрид бил скандалозно скап, најскап и така натаму и така натаму, кога чинел 400 милиони евра, и тоа било катастрофа, а сега кога чини 600 милиони евра, тоа е штедење, тоа е цена таман и тоа е бомбона бизнис. Неодбранливо е, Шахпаска, да потпишете анекс од 180 милиони евра без тендер. Тоа е катастрофа и за тоа еден ден ќе има одговорност. Друга работа. Ние со долгот пробивме 50% од задолжување, никогаш повеќе, 5,3 милиарди евра. Велите, оваа 2019 година. Оваа 2019 година долгот ни е зголемен 600 милиони евра. 300 евра, 18.000 денари. 18.000 денари со се камати должи секој граѓанин на Македонија. Вработените во Македонија, кои што ги има некаде околу 600.000, вработените треба да вратат 1000 евра повеќе само оваа година што ни е зголемен долгот. Намалувате ставки. Ви прочитав, во делот на клинички центри, во изградбата имате намалено од 9,4 милиони на 3,3. Значи, три пати помалце имате за клинички центри. Капитални инвестиции, ви реков, немате одговор. Требало да потрошите на ниво на година 420 милиони евра, ќе потрошите 170, 180 милиони. Ви благодарам. Наместо да направите пренамена, зимате нови кредити. Наместо да вратите долгови, зимате уште повеќе. Колега Ѓорчев, Нема инвестиции, нови фабрики, ни една не може никој да наброи. Е, затоа имаме и вака како што сте тргнале, не е чудо да имаме нов ребаланс за некој месец пак. Објаснувањето од пратеникот Ѓорчев.